That I like about you, you enjoy being in control. I need to see what you see. You do this, there's no turning back. How much do you know about Davy Jones? You know why you're here. War is voluntary. Nobody's talking about extermination. No one ever talks about it. They just do it. Гледањето на филм, тоа е моја страст, тоа е мојот живот. Гледањето на филм, тоа е мојот сон. Одењето во киносала, во мрачната киносала, тоа е мојот филмски сон. Во тој сон, јас се обновувам. Сета моја психичка енергија се ревитализира. Во тој сон, јас самиот си се консолидирам. И наспроти баналниот секојдневен живот, јас преку филмскиот сон станувам интегрална личност. Гледањето на филмови во мрачната киносала е неодминливо и со ништо не може да се замени. Иако денес постојат разни техники и технологии, почнувајќи од видеото, па DVD-то, па до телевизорот, колку и да се гледаат на тие и такви медиуми, сепак ништо не може да го замени како што е гледањето на филмот во темната мрачна киносала. Во таа киносала се случуваат многу нешта кои што не можат да се случат во дневната соба кога се гледа на телевизија. Познатиот италијански филм Cinema Paradiso на познатиот италијански режисер Джузепе Торанторе доби Оскар. Овој филм сите нас не расплаче, затоа што тоа е една носталгија за исчезнато едно кино во кое се помина нашата младост. И во нашето кино Cinema Paradiso ние ги гледавме филмовите од Јапонија, Америка, Англија, Шведска, Франција, Италија, македонски филмови на најпознати режисери од Куросава, Бергман, Форд, Кодар, Клод Лелуш, па до Гапо, Османи и сега повеќе ова кино не постои. Зошто? Филмскиот сон, тоа е сонот каде што се чувствувам слободен. И позната е теоријата на уметноста која вели дека човекот е единствено слободен само во сонот. Кога не би постоел сонот, човекот не би знаел ни слобода. Па така, самата темница во киносалата представува суштинскиот елемент за гледањето на филм, што не може со ништо друго да се замени. Семантиката или семиологијата како теорија на знаците и нивното значење е мощно користена во филмот како анализа и како теорија која што ни укажува дека секој филмски кадар и филмската монтажа и филмот како целина, како едно уметничко дело, се состои од знаци, кои знаци во зависност од тоа како се наоѓаат во меѓусебна релација на поврзаност, доведуваат до асоцијации кај гледачот и во неговата свест, кој што аперцептивно ги восприема тие знаци, се случува едно доживување кое што неверојатно снажно действува на него и ја открива самата суштина. Така, овдека на ова пано, кое што некогаш беше на кино Бамби, и плакати и фотографии за филм кој што се прикажува, сега ова може да го читаме семантички како знаци за една негрижа на државата и на општеството за филмската култура и за киномрежата, и со тоа се покажува дека во ово општество не постои филмска култура, а најмалку пак култура за филмско гледање. Така, на второто пано, кое што беше на кинокултура, каде што имаше плакати и фотографии, истото нешто тоа можеме да го читаме семантички, и овде малци имаме некоја иронија,
културно-метнички работници, суперкултурна мега хит група. И сега овдека ова иронија, односно овие знаци кои ќе ги поврземе со следниот знак овдека, кој што не покажува ако социјалната состојба на општество во транзициониот период е можда болна, да не кажеме стравична, тогаш самиот филмски кадар со сите своји значења е толку моќен и снажен во дејството на самиот гледач, што не е чудно што многу системи, капитализам, реал социализам во било која држава, филмови кои што ја прикажувале вистината на реалноста и живењето, најчесто биле цензурирани и забранувани. Ако почнеме веќе од познатиот филм Крстарицата Потемкин, во Германија во времето на нацизмот беше забранет, иако Гебелс беше воодушевен. Па, ако завршуваме до филмот на Макавеев, Мистерија на организмот или ВР, во поранешна Југославија, и низа сиес такви филмови кои што ги има, ни покажува дека филмскиот кадар, како и овој кадар овде, кој што еве се обидуваме семантички да ви ги покажем и да прочитате, е неверојатно снажен, силен и моќен во дејството. И филмот е моќно средство за не само пропаганда, туку и за откривање на вистини. Во киносалата, кога се гледа филмот, јас го доживувам животот на една дистанца и ја откривам истината за тој секојдневен банален живот. Кога ќе заврши гледањето на филмот, јас се вклучувам во тој секојдневен живот, меѓутоа со едно големо богатство, имајќи вистини за тој живот. Така, мојот филмски сон представува сонување за едно менување на светот, затоа што во гледањето на филмовите и осознавањето на вистините, јас знам дека овој свет во кој што ние живееме не е според мерата на човекот, не е хуман свет. Тој свет мора да се менува и филмскиот сон е прилог кон менувањето на тој свет. Во современото консумерско општество со својата високо софистицирана технологија не доведе до тоа да напуштајќи киносалите гледаме овдека на екранот свој домашен кино апарат и со ова се покажува дека ова консумерско потрошувачко општество нас не затвори, да не можеме да се дружиме и секој сам за себе како во некој аутистички свет да гледаме филмови со кои не прават нас идиоти, малоумни, со едни потполно комерцијални филмови кои немаат никакво значење и затоа западно-европското општество и американското општество отредило до тамо што да сметаат дека најуспешен филм се смета оној кој што на бокс офисите инкасира најмногу пари. Прочуениот американски филмски режисер Стивен Спилберг смета дека единствено мерило за најуспешен филм е оној кој што на благајните донесува најмногу пари. Истото тоа го потврдува и познатиот италијански продуцент Карло Понти, кога вели дека филм кој што добива најмногу пари на благајните, тој е најуспешен филм. А филм кој што не носи многу пари, тој е уметнички филм. Еве видите до каде оди ова иронија и цинизам. Но затоа познатиот јапонски режисер Акиро Куросава рекол дека никој не може да гледа уметнички филмови ако не е воспитан и образован во филмскиот свет
da može kako da gleda filmsko umetničko delo. Ние во Македонија, со исчезнувањето на киносалите, се враќаме назад. Познато е дека времето е иреверзибилно, неповратно. Кај нас се случува исклучок, реверзибилно. Ние се враќаме на почетокот на светската кинематографија. Познато е дека на 28 декември 1895 година браќата Луи и Огис Лимиер во Париз на булеварот Капуцин во индискиот салон кафе-ресторан Кран Кафе го прикажува првиот филм, пристигнувањето на возот во железничката станица Сиотат. И првите луѓе и гледачи гледале во кафулето, како што сега јас овде гледам, и веќе сум ставен во еден вид гето, затоа што нема киносали во нашиот град, па и во нашата република, и сега повторно јас треба да се враќам век наназад, за да гледам филмови овде, кај што својот филмски сон не можам да го сонувам слободно. Пред се, јас сум филмофил, а потоа сум граѓанин. Како филмофил имам насушна потреба да одам во киносала и во замрачената киносала да гледам филмски уметнички дела. Во мојот роден град, па и во републиката, не постојат повеќе кино. Таа потреба како да ја задоволувам? Јас како граѓанин на државата со мојата скромна плата плаќам порез. Порезот не знам каде го троши државата. Државата, не интересирајќи се за киносали, киномрежа во нашата република и во нашиот град, мене ме лишува од една насушна културна потреба. Кој ќе ми ја задоволи таа потреба?